Факт е дека живееме во едно турбулентно време или во општество во кое што малку е тешко да ги избегнете проблемите со кои што се соочуваат генерално граѓаните. Тешко е денот да го стартувате на позитивен начин, иако ние секогаш велиме дека позитивната мисла треба да е нешто прво онака во денот, така некако да ни започне денот на сите, затоа што со убава мисла некако би имале и убав ден, како велат, какви мисли таков живот. Меѓутоа денеска за позитивната психологија, за тоа колку е важно, па би рекла да најдете светла точка во црниот и темен тунел, каде што може би никогаш и нема излез. Сите ние во животот се соочуваме со разноразни животни предизвици, патешествија, убави, помалку убави, па и неубави моменти. Меѓутоа, треба да знаеме како да извлечеме поука од сето тоа, како да излеземе посилни од сето тоа. Мислам дека денеска ќе дадеме добри совети, корисни совети за тоа како да научите малку по-позитивно да гледате на животот, бидејќи тоа е многу важно за истиот. Ја поздравувам и драго ми е што денеска ќе советуваме, ќе едуцираме на тема позитивна психологија со професор доктор Драгана Батич, инаку психотерапевт. Добре ни дојдовте. Добре ни најдов. Со години споменавме ние сега зад камерите искуство, работно искуство во областа на нели психологијата генерално, меѓутоа денеска за една интересна тема Драгана за која што можеби вие ми споменавте и малку се зборува во јавноста, а треба да се даде малку повеќе фокус и внимание. Што е позитивната психологија вака по дефиниција што би се рекло? Па позитивна психологија е една психолошка дисциплина која што се занимава со позитивните аспекти на живење, со позитивните емоции, со тоа како да го направиме животот вреден за живење. Имено, таа е релативно нова област, негде 20-тина години од прилика уназад, и е настаната како противтежа на една тенденција на психологијата како наука, која во своите први 100 години на постојање во главном се занимавала со проблемите и тешкоти на човекот и со тоа како да излезе од нив, значи со психопатологијата, нели што е корисно бидејќи им помага на луѓето. Меѓутоа, кога ги споредуваме научните истражувања и трудовите од областа на ментално здравје, да речеме, се приметува дека многу повеќе ги има оние кои што се однесуваат на некои непријатни емоции, како што се, например, анксиозност, депресија, бес и така натаму, во однос на овие другите, задоволство од животот, благосостојбата, добросостојбата, радоста и така натаму. Дури неколку пати повеќе, нели се обрнува внимание на овие непријатните емоции. Така да денеска во психологијата се зборува се повеќе, нели, за потребата од позитивните мисли, како што рековте. Меѓутоа, сакам да нагласам дека позитивна психологија не треба да се изедначува со како да кажам, со инсистирање да се мисли само позитивно. Знаете, ние мораме да ги осознаеме сите своји емоции. И затоа ние психолозите велиме нема позитивни и негативни емоции, него има пријатни и непријатни. Сите емоции се подеднако важни, а важно е само да ги препознаеме, нели, и да ги осознаеме, нели, да видиме од каде потекнуваат, за да подобро се разбереме себе си, а понатака и другите. Генерално имаат македонците познавање за оваа позитивна психологија, како реагираат на истата? Па видите, денеска се повеќе се зборува за здрави животни стилови. Тука јас ја гледам таа врска, да речеме се збојаве во вашата емисија, да. Се зборува многу за спортот, се зборува нели за сите оние, за здрава исхрана, за здрава исхрана, активност. Точно. Сето тоа придонесува нели за позитивно нели живење и во крајна линија и за превенција на болести, и тоа е многу битно, превенција и на болести и психички и физички болести. Инаку споменавте стресот нели пред малку и тоа дека никој од нас не е
амнестиран нели од стресот. Јас на студентите им велам, вие сте сега млади, нели, и среќа и дај Боже да немате стресови, меѓутоа нормално е како. Но денеска е жално што и се поголем број на млади луѓе, како што споменав, денот го започнуваме со проблеми. Едноставно, јас сметам дека генерално младината не треба дури можеби ни да е интересиран толку ни политика, ни некои работи кои што се случуваат, еве да речам генерално кај нас. А ние тука некако не сме... Ама не можеме да ги ставиме у стаклено звоно, знели? Не сме изземени од сето тоа, едноставно и млади, и возрастни, денеска сите се замараме со истите проблеми. Да, ми беше, сакам да кажам дека стресот се случува, нели, на секој од нас, било да се работи за некои секојдневни стресни настани, нели, некои досадни собраќајни гужви и така натаму, нели, од тие најситните да почнеме, па до стресови кои што озбилно не го нарушуваат некаква рутина на животот. Е, сега, луѓето не се разликуваат толку по тоа дали едни имаат или другите немаат стрес, него по тоа како се спребуваат со него, нели, што прават за да го надминат стресот и ова што викате вие во тунело да најдат некоја светла точка, односно дури од тоа што им се случува да излечат, да излечат поука и да излезат уште посилни. И за тоа зборува дел од позитивната психологија, која што се нарекува отпорност или резилиентност, или на англиски, кај нас се преведува како отпорност. Потекнува од зборот резилиенс, што во шпанското и француското говорно подрачје значи се однесува на градежништво, кога под притисок материјалот кој што е, нели, под притисок се враќа во во нормална положба, во првобитна така е положба, и нели на англиски тоа се преведува како, нели, резилиенс, односно се применува на индивидуата која што и пократи тешките животни околности може да се справи од нив, со нив уствари да продолжи да живее нормално и да добро функционира. Значи, отпорност е од една страна соочување со тешките животни настани, ама и конструирање на својот живот и покрај нас проти тие. И покрај тешките моменти. И покрај тешките животни настани. И сега, нели, ние се разликуваме од тоа, меѓутоа добрата вест е и добрата работа е што сите ние имаме потенцијал да бидеме резилиентни, да бидеме отпорни и можеме да ги развиеме тие потенцијали. И тука токму во таа смисла позитивната психологија дава некои алатки и можности, нели, тоа да се направи. Ке ни објасните и за можностите. Време е да ги поканиме и гледачите, бидејќи секој издание на Тилма Амбуланта е контактно. 307-6677, префикс 02, ако се јавувате надвор од Скопје. Тоа е телефонскиот број на кој што можете да се јавите, да не добиете и се разбира да поставите прашања денеска до професор доктор Драгана Батич, психотерапевт. Инако, вие сте и професор на Факултетот за безбедност. И би сакала да споменеме дека таму во моментов има прво психолошко советувалиште отворено од неодамна. За жал, ми споменавте дека ваков простор каде што младите ќе може да се исповедаат на еден начин за проблемите кои што им се случуваат во денот, не постоело претходно во Македонија. Па вака, да кажам дека советувалиште за млади, значи не за студенти, него за млади. За млади, добро. Кај нас не постои, за жал. И сега, како дојдов јас на идеја, уствари, да ние почнеме со советувалиште за студенти, што студентите, бидејќи јас предавам психолошките предмети на факултетот, ми се обраќаат со и ме прашуваат дали за себе или за некој свој близок, каде би можеле да побараат помош. И јас, да ви кажам, се наоѓав во една и непријатно ми беше, затоа што ако ги испратам негде на приватно, ќе треба да платат, а на вистина се соочив со тоа, нели, со тоа што и го знаев, дека кај нас не постои место каде што млад човек може да тропне и да се информира нешто или да поразговара, да сподели за некој свој проблем. По таа смисла, институциите се гломазни за тоа, нели, медицинските установи, психијатриска установа не е за тоа, нели, оти се работи за развојни проблеми на децата. И
не знам, социјалните установи исто така се гломазни, тие се со други проблеми окупирани. Значи советувалиште каде што е, кое што е бесплатно, кај нас за жал не постои. Да, вие убаво ми споменавте пред малку, имаат проблеми со училиштето, можеби така, со некој предмет, со партнер, партнерки и така натака. Тоа се секојдневни можеби проблеми со кои што се соочуваат луѓето, а едноставно немаат каде и како да го направат, да го отфрлат, да речам, тој негативен набој на енергија во себе и да го едноставно се да се улеснат на некој така начин или како функционира досега ева ова откако е отворено? Пиве, ние сме голем факултет со голем број на студенти. Отприлика имаме негде дури и околу 2000 студенти кои што постојано нели флуктуираат на факултетот. Малку сме оддалечени од градот, така да е важно нели тука да им се наоѓа советувалиштето. За сега може да се обратат индивидуално на мејл до мене, па да закажеме за индивидуална средба. Меѓутоа повеќе имаме, сега започнавме од септември, имаме две групи кои што ги водам јас. Тоа се психоедукативни работилници за еве ова за вештини на живење, каде што разговараме за емоции, за емоционална интелигенција, за резилиентност, учиме како да се релаксираме за сето она нели што го спомнавме. А идејата е нели да тие во група споделат за бројни свои дилеми и проблеми. И сакам сега да кажам дека советувалиштето не значи дека ние ги советуваме млади било кого нели клиентите, туку заедно наоѓаме начин како нели да решаваме одредени проблеми. Имаме гледач, ако е се уште на линија, да го поздравим и да го слушаме прашањето. Добро утро! Дали се слушаме? Имаме фонија, предпоставувам дека имаме и гледач. Добро утро! Добро, веројатно не се исклучи гледачот. Јас ќе ве замолам да бидете малку трпеливи, бидејќи сепак сакаме да ги сослушаме одговорите на професор доктор Драгана Батич. Денеска зборуваме за позитивната психологија. Телефонскиот број е веќе испишан на екраните, па ве очекуваме да се вклучите во емисијата. Една од целите на оваа позитивна психологија, колку што успеав да најдам доктор Драгана, е и моментот да се стане психолошки отпорен на тешка животна ситуација или животна околност. Меѓутоа, ми велат дека имаме гледач, па ќе одговориме на тоа малку подоцна. Добро утро! Ало, добро утро! Убав ден, повелете! Убав ден, поздрав многу до вашата гостинка, поздрав многу до волителката. Поздрав! Ја обожавам, значи, еве ми шанса да ја слушнам. И ви благодарам! Така, да. Сакам да прашам докторка, како да ја наречам сега, професорката. Психолога. Значи, ме интересира, јас многу се врзувам со добри луѓе. Да речеме, многу ми даваат енергија, еве, од Телма, конкретно ќе ви кажам, тие сите четворица толку се позитивни, онака, баш како дечиња, едни толку искрени луѓе, и толку ми даваат енергија. Од другата страна, имав шанси да се гушнем со нив. И сега, знаете што, многу ги сакам добрите луѓе, ама не можам секаде да најдам на добри, нели така е. И сега им се дивам. И сега тоа моето дивење, некој го сваќа како, зошто го кажуваш јавно, значи некој ќе те злоупотреби, а и вистина се дивам, кога ќе видам нешто убаво, не знам да се воздржам. Ако е лошо, си се повлекувам. И, или сигурност се сите тие во право, не ми даваат никогаш јас да бидам во право, не сите, ама голем број еве кога ќе речам јас, една професорка беше на емисија, многу го зборуваше за психологијата, ама јас ќе ти кажам зошто ја слушаш неа, јас ќе ти раскажам. Тука не можам да сватам зошто луѓето се знаат, зошто не дозволат и некој друг да знае нешто, да каже нешто, некој што повеќе има памет, повеќе научил. Тука не се пронаоѓам, не знам дали е добро се изразив, значи се знаат од сите области и едноставно те бомбардираат со нивните податоци, ама не ти даваат да побараш совет од некој попаметен, него една обична жена што завршила може би колку мене средно школа, и сега таа мене ќе ми дели психолошки совети, а јас барам стручен совет. Така да. Тука негде малку надолго ви го раскажав, ама сепак поздрав многу до поздрав Слободанка и до вас. Еве ќе се обидеме со доктор Драгана да дадеме некоја објаснување. Сигурно и вие во вашето обкружување често среќавате ваков калибар или тип на карактер на луѓе.
Па видите, кога се зборува за кога се работи за психологија, сите ние секој од нас си мисли дека е најдобар психолог за себе, нели? И тоа е добро. Дека знае како да се справи со своите емоции и така натаму, знае дури ние све пошто све знаеме, на сите знаеме да им делиме совети. Меѓутоа, кога ќе се прашаме дали, сега ќе се поврзам со емоциите, дали навистина ние ги познаваме своите емоции, нели, секогаш? Дали секогаш можеме да кажеме како се чувствуваме? Дали ако знаеме како се чувствуваме, можеме да кажеме заради што е тоа така? Нели, колку пати велиме, лошо се чувствам, ама не знам зашто, нели? И, нема објаснување. Нема објаснување. Така да, кога нели зборуваме за таа емоционална интелигенција, тоа важно, зборуваме в сушност за препознавање на собствените емоции, кои што после ни помагаат да ги препознаваме емоциите на другите и да развиваме емпатија. Оно што го кажуваше гледачката, сепак е до нас, нели, да одлучиме со кој луѓе ќе се дружиме, дали со позитивни, дали тие што ни пријат или не, нели, дали ќе ги слушаме советите од другите или не. Така да мислам, тоа е вака една дилема која што веројатно на секој од нас ни се поставува, ама на нас е, нели, да цениме и да си одлучиме што изборот е сепак на нас, така е. Имаме нов гледач, добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете да го слушаме прашањето. Фала, поздрав до гостинката, до вас. Поздрав. До емисијата. Така, сакам да прашам докторката едно прашање. Ајде. Имам дете од 16 години, сега во тие пубертетски години, кога малко е избунет и ни прави и нас некој проблем, не сака да оде на училиште. Добра. Не осудува како лоши родители, дека не можеме да му овозможиме. Сакам со докторката да... Да, тоа предпоставуваме голем притисок да го чувствувате секојдневно и веројатно ствара, создава некои фрустрации. Меѓутоа, и веќе се обидеме колку можеме телефонски вака да дадеме совет, а слободно можете и да ја побарате доктор Драгана Батич да се видите и лично. Па мислам дека еве зависно од каде доаѓа господјата, ако има некој дилема, не би било лошо да побара помош, не знам, ако не сака да оди у школа детето, добро е нели да се консултира со училишниот психолог, сигурно има да види што може да биде причината, нели која е, што е она што дали односите во семејството, дали односите со врсниците и така натаму, нели од случај до случај, тоа не би можеле вака на памет да кажам, меѓутоа факт е дека во овој период, нели, во период на адолесценција, децата повеќе се бунтуваат, да се бара една, како да кажам, една потреба и семејството да се прилагоди на детето, како и детето на семејството, нели? Затоа што се менува во адолесценцијата, многу работи се менуваат, нели? Детето веќе не е веќе дете, а ние во семејството сме навикнале да се занимаваме со него како со дете и сега, нели, тука треба да се прилагодиме и мислам адолесценцијата е тешка во секој случај за секој родител да се справува. Така да треба да се види што е тоа, дали се пролазни проблеми, нели. Да, јас би сакала да апелираме дека вакви ситуации не треба да се игнорираат и абсолютно, дека треба да се нема ништо лошо во тоа, нели, да посетите психотерапевт. Да. Порано беше некако табу тема, меѓутоа мислам дека сега се повеќе луѓето се поопуштени да речам во поглед на таа проблематика. Па видите, една од целите, исто, еве сега ќе се вратам на советувалиште за студенти, и да се дестигматизира, нели, та улога на психологот. Бидејќи, доколку, да речеме, еве млад човек или семејство, или нели студентот, или било кој од нас, побара помош во смисла кога проблемот ќе се појави, постои поголема веројатност дека нема да понатака да се развија, да се разви. Затоа овие советувалишта имаат превентивна улога. Мислам дека има и советувалиште за родители и за деца кај нас при Центарот за социјална работа, така да и таму во Скопје. И таму може сега, да се обрати. Да, може да се обрати слободно и да видат колегите што, така, во секој случај треба работи, да се тоа е бесплатно, е тоа, мислам, што е битно. И да се решава на некој начин, бидејќи сепак станува збор за проблем. Добар ден, дали имаме следен гледач?
Добар ден. Добар ден. Повилете. Да ве повалам. Благодариме. Се знаеме лично. Добро. Ти си? Јас сум. Кој ни се јавува? Знаеш кој е на телефон? Не знам. Кико. Кико, поздрав Кико, како си? Супер, да ме повалам, секој се бајле ве гледам. Баш ми е драго. Значи, без вас не можам да станам до душа. Кико, имаш ли можеби некоје прашање? Динеска зборуваме. Не, да повалам и докторката, ја имам случано предходно ке вас и така. Да знаете дека сте супер и да продолжите така. Фала ти, Кико, те поздравувам. Знаеш дека цела екипа на Утринска на Телма има посебна љубов кон тебе. Поздрав. Денеска зборуваме за позитивната психологија, една интересна тема на која што треба малку повеќе да се обрне внимание, особено вака во јавноста. Телефонскиот број го имате, зборуваме со професор доктор Драгана Батич. Предходно ве подпрашав, меѓутоа не успеавме нели да дадеме одговор, како да станеме психолошки поотпорни на тешките моменти кои што, Драгана, за секој еден човек се неминовни во животот и се случуваат. И па вака се случува, да речеме, еве, ќе почнам од емоции повторно. Па се се сведува на емоции. Да, да, емоциите се дел нели од нашиот живот. Без нив веројатно животот би ни бил досаден. Емоциите знаат да бидат и убави, знаат да не го искомплицираат животот исто така. Но овај, нема друго, освен нели, да ги препознаеме и да ги прифатиме. Многу често, еве, спомнавме тешки животни ситуации. Да речеме, во периоди на тага, некако, малку е тоа веројатно и од културата, особено за мажите, дека не би требало да се плаче, нели? Као биди силен. Баш напротив, така? Така е. И тука, нели, ги гушиме емоциите, односно сметаме дека не е во ред да се искажат пред другите, а дури ни пред себе, што исто така не е. Ако не сакаме пред другите, макар пред себе да се ги искаме. Затоа што таа неисплакана тага потоа представува брана за среќните моменти и за благосостојбата на човекот. Има луѓе кои што по неколку години не заплакале за некој што им е многу важен. И сакам да кажам дека емоциите се многу битни да се изразат, да се препознаат, да се изразат и на тој начин и да се интегрираат и човек да продолжи понатака. А што мислите, на што се должи таа бариера? Видите, луѓе, особено машка популација, никогаш не покажуваат солзи, не плачат со години. Тоа веројатно понатаму резултира со други проблеми како што споменавте. Тоа е веројатно тоа тие се некои на тоа се моментите од детство кога родителите да, кога родите, биле... така е. Сега да речеме во различни семејства емоциите различно значи, се третираат. Да речеме во некои семејства емоциите се изразуваат, во некои семејства не се прикриваат, во некои семејства само позитивните се изразуваат. Во некои семејства полесно се изразува бесот и така натаму, нели? И се зависност од тоа ние како деца учиме кои емоции се забранети, кои се прифатливи и веројатно и така нели се однесуваме и потоа во животот. Меѓутоа, ние можеме да видиме од каде ни е тоа, нели, и понатака да не го правиме тоа, да не си наштетуваме со тоа што ги потиснуваме емоциите, затоа што емоциите се еден вид на енергија. Ако ги потиснеме, тие се изразуваат на некој друг начин. Дали низ некој ектинаут однесување, дали психосоматска некоја болест. Така, нели? Кога тогаш ќе излезат на излегуваат на површина и често не онака како што ние би сакале. Имаме двајца гледачи. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Поздрав за вас и за докторката. Поздрав. Да ви кажам, анксиозна сум по природа. Добро. И сега би сакала да прашам, ми се случија некој настан, така во последно време, смрт на близки, не многу близки, али ете, да речам, другарка и тин и така, татко ми почина пред 4 години, али кога и да слушам дека некој почина така близо, што нешто ми значел, имам многу, многу тешки симптоми и многу тешко се справувам, што тие, мислам, знам дека тоа е лоша
информација за кој да ја добие и кој човек не би реагирал така. Или убаво на тоа, али ете јас не можам, јас имам не знам, зачукува срце ми се крива притисок, тешко дишам и тоа ми трае некој 4-5 сати додека се собзено. Па како да, ако може да ми каже докторката, како да се справам со така. Такви... Одлично да. Прашање и верувам чисто во вашата пракса, меѓутоа ќе дадем одговор, само да го слушнем и следното прашање на следниот гледач. Добар ден. Добар ден, поздрав до докторки Јатки. Поздрав. Уште како дете сам повлечен, осамен, без воля за живот, бехи на психијатрија, за семејната пензија Тања Алексовска, Гордана Пеовска ме одбија и плаче ме второстепената комисија, ме одбија како неосновано. И многу ми е тешко, немам никој, немам никакви приходи, немам ништо кој да ми помогне. И секојдневно плачам, се нервирам, дома сам повлечен. На црква, Тања Алексовска, Гордана Пеовска од првостепената комисија му одбија како неосновано и второстепената комисија толку са арогантни, толку. Многу ми е тешко, секојдневно плачам, 20 родители ги изгубив, повлечен, немам смисла за живот. Сакам да се самоубија, мисли ми доваѓат разни, плачам секојдневно, немам подршка од никаде и не знам што да направам докторке. Само степената комисија ме одбија како куќа. Жалам господине за сето ова што го кажувате јавно. Жалам за се што ви се случува. Меѓутоа, сигурно и со доктор Драгана ќе дадеме совет дека не треба нели да се постигнува по негативни, не треба некако негативните мисли да доминираат, да си помогнете и себе си колку можете да дадеме некако волја за живот. Мислам, ова е страшно да се слушне, а не па да се доживува секојдневно. Меѓутоа, се надевам дека ќе бидат отворени и за средба, а се разбира и за совет денеска. Па еве, гледачот би можел да побара помош барем во некоја блиска околина. Еве, ако се работи за некој што е без приходи и така, би требало по мене да се обрати на Центар за социјална работа, каде што нели се социјални работници, таму има и психолози, зависи во, мислам, во центрите, така да може да се посоветува и да види каде би го упатиле и што понатака, нели, или во некоја здравствена установа, доколку нели на психијатар, доколку е тоа озбилно како нели што кажува. Така да мислам да се побара помош е подобро отколку да се седи дома и да се плаче и да нели не може да излезе од тоа, тоа е еден зачаран круг, нели, да. Што понекогаш си го правиме. Првата гледачка спомена дека е анксиозна, веќе некој известен период и дека малку поемотивно веројатно од останатите реагира да. На тие смртни ситуации на близки. Она кажа да, дека кога ќе се случи такво нешто, нели сите ние сме у шок. Тоа е факт, нели. Да. Се некои луѓе обично смрт, нели, губиток е за секој од нас, нели, за сите луѓе е нешто што е нели тешко што го надминува нормално човечко искуство, нели? И секој дел реагира на со стрес, нели, и со тага. Меѓутоа во оваа ситуација што вели она дека има дека е анксиозна, дека има срцебиење и така, веројатно е, се видите, тоа е се неблагодарно вака да добро, се ние си кога велиме малку од рака, по телефон, меѓутоа да, е кога да, кога би поразговарале, веројатно позади тоа е повторно избегнување на така, знаете. Ако без оглед што да речеме таа вика не ми се толку блиски, не се блиски, меѓутоа шок, нели, за нас тоа што го нема, што некој што си го зна, близки, а претходно изгубиле, да, така е, така да знае каква е какво е. И по мене мислам дека е добро да се стапи во контакт со таа тага, затоа што кога јас учев психотерапија, познатата Нада Костич, која гештал-терапевт, ни велеше стално, а шта бисте ви хтели? На тага да не реагирате, да не плачете, а што ќе правите? Нели? Како ќе реагирате на тага? Знаете, тоа е некако тој природен начин. Ако ние се себе си, да речеме, се стопираме,
тогаш настануваат овие? Срцебиење, анксиозност или, или празнина, депресија. Тоа уствари таа неспремност да се дојде во контакт со, со тагата и мислам тоа се учи значи, во практика. Сакате да кажете дека тоа е еден неминувен процес и мора да се прифати. Апсолутно. За да може да се интегрира во себе. Иначе не би, не може да се. Знаете, тоа е не, нешто што го, како да кажам, као не го прифаќаме, тоа е тука негде, знаеме дека, дека, е, дека е во нас и не го прифаќаме како своје. И што не го прифаќаме, нели? Не плачеме, не, тоа негде, негде е тука тле. И тле и ни пречи. После. Ни пречи, не можеме да се израдуваме, не можеме понатака да, да тргнеме. Знаете, сме како во еден клинч укочени и ни таму, ни ваму. Тоа често се случува кај губиток. Кога се случува губиток. Кога станува збор за смртни случаи, да. Добар ден! Дали имаме... Поздрав до емисијата. Поздрав. Сакам да ја прашам докторката. Јас сум преживела многу травми, али сега последниве години ми е посреден живото. Ама кога ќе почнам да плачам, по два дена плачам за многу ситна навреда. Не знам како да... Как, шо да преземам и како да, да, да го решам тој проблем. Ќе бидам благодарна ако ми одговори. Ќе даде на совет секако. Не знам ова колку има врска, меѓутоа јас сакав да го споменам и тој момент со самодовербата. Така. Па може би има и некаква поврзаност. Како да... си ги менаџираме сами со себе подобро емоциите и како да бидеме ние или на, на врвот, да видите, бидеме посамоверени. Видите, ова што го спомнав јас за прифаќањето на себе си. Ние, у ствари, и кога ни се случуваат тешки моменти и воопшто во сите, со сите емоции, многу е важно знаеме да се смириме себе си и да си дадеме подршка на себе си. Ја често викаме... Никогаш не разумно размислуваме. Викаме, е, сега сум виновен за ова, не требаше ова, не требаше ова. Мислам, нели, тоа е нормално да, да се случува. Меѓутоа, прво да го прифатиме тоа и да си дека дадеме... Дека се случило. Дека се случило и да си дадеме подршка. Дека, еве, ние може би сме сгрешили, меѓутоа, ќе може да се попра... Ништо не е нели непоправливо. И прифаќањето на себе си, у ствари, е прв чекор за некаква промена. Така да ова што вика плачам два дена, тоа треба да се види, па и да плаче не е нешто, нешто се зависно тоа колку и пречи да го поврзе со тоа што е навредило, нели? Што е позади тоа? Ти знаете, некогаш ние, да речеме, имаме некои актуелни животни ситуации, и не реагираме на нив, него фактички реагираме на нешто од порано. Да, и сега така ги спомената, нели, така, дека и сега порано ги била... поврземе тие работи полесно ќе се справиме, можда следниот пат нема да се јави баш во таа. Ако не се лажам, така и спомена гледачката так, дека порано имала потешки ситуации, сега веќе е подобро, меѓутоа така за мали навреди реагира можеби многу бурно. Сигурно дека нерасчистените проблеми од минатото, ако не се нерасчистени, се уште ќе доминираат во сегашните проблеми. И, тоа се така наречени незавршени работи кои што има тенденција да да станат да се завршат. Да биде тригер фактор за нешто да се разгори некој проблем. Дали имаме нов гледач? Добар ден. Не, добро. Ајде, јас би сакала малку во поглед на таа превенција која што претходно ја споменавте. Генерално, доктор Драгана, низ вашето искуство, дали овие ментални, дали болестите или на менталното здравје, или како да ги наречеме ментални расстройства, во последниве години некако земаат голем замав? На што се должи тоа, според вас? Веројатно и целата оваа ситуација во, мислите, кај нас, нели? Па и воопшто, генерално во светски рамки, нели ги нарекуваат и болест на новото така време, е, на депресија особено век, е и така многу, натаму. Па веројатно е тоа, нели, се должи на социјалната ситуација, се должи на на многу фактори да речеме, нели, кои што доминираат овие или оние фактори, меѓутоа околу се што ова е добро прашање, знаете зошто? Затоа што мислам дека ние како држава можеме да направиме многу повеќе за подобрување на менталното здравје. И нели не случајно јас спомнав советувалиште за млади, дека е важно. Кога зборуваме, еве сега малце ќе почнам од резилиент, пак ќе се вратам на резилиентноста. Се смета дека резилиентност е всушност некаква рамнотежа помеѓу фактори на ризик и заштита. Е сега, секој од нас има одредени фактори на ризик. Не знам,
Gubitok na roditelj, razvod na roditeljite, možda siromašen bil kako dete, pomalku inteligenten ili poveke ili ne, bitno, disfunkcionalno semejstvo i taka natamno. Tak, to faktori na zaštite isto taka imame mnogo, ne znam, baba, dedo ko što ne sakad, društvo to ko što ne pripas, pa dete to je pametno, pa je dobro vo školu, pa go sakad nastavnicite i taka natamo. I svega, znači, za da se postigne rezilijentnost ili, ili otpornost, potrebno je tije faktori na zaštita da се зголемат, а факторите на овие да ги да се минимизираат. И тука да речеме, општеството има голема улога, нели, особено кога се работи за младите и за децата, училиштето, семејството, центрите за социјална работа, советувалиштата. Да речеме, кај нас не се вложува во превенција. Кога се една позната психолог кој што се занимава со резилиентност, со областта на резилиентноста, вели решението е во обичните работи, во магијата на обичното. Кои се тие работи? Тоа се школа, тоа се секции школски, тоа се, како што беше ванили во наше време, тоа се фудбалски клубови, кошаркашки, каде што детето членува, тоа се разни нели културни настани кои што се организираат и така натаму. Имавме едно истражување за пред неколку години за превенција на малолетничко престапништво и дојдовме до заклучок дека локалната самуправа скоро ништо да не прави за младите. Знаете, замислите, а тоа не кошта многу, кога би направиле некакви секции каде што би можеле младите да се собират деца уште од основна школа. Значи, нивното време е неструктурирано. Потоа, ете ви нели, причина за проблеми. Потоа, советувалиштата исто така. Тоа не кошта многу. Во секоја општина да речеме, тие советувалишта за млади може да бидат бесплатни, да се вработи, еве да се кога се почне со еден психолог, не мора повеќе, а после и да се нели да се прошири, да види како тоа ќе се функционира. Потоа нели со спортските активности, денеска родителите мора да платат за да детето ви не, негде нели да нешто да нешто тренира. Да речеме во социализмот, јас кога бев дете, не беше така, нели? Тоа беше во рамките на училиштата, нашите родители така, не плаќа за тоа. Значи, секое дете заслужува и треба да има некаков, некаква бесплатна понуда, да речеме, која што многу ќе придонесе за менталното здравје на децата. Еве, зборувавме колку е битен спорт. Само спорто, да нели со овие спортски сали, ја не знам што се случи. Дали тоа функционира? Очигледно не функционира. Нели идејата беше да имаат децата спортски сали бесплатно. Меѓутоа тоа нешто не функционира. Така да мислам дека ете тука во таа сфера, нели општеството, училиштето може многу да направи во смисла на превенција. Или да речеме спомнавме емоционална интелигенција. Колку би можело да речеме да влезе во програмите за во училиштата, исто како што се учи историја, нели? Од кога сметате дека би требало да има таков? Од градинка. Од градинка? Да, да знаат децата да се справуваат со собствените емоции. Тоа нели во свет се работи, па дури во нашата нашето соседство во земјите на бивша Југославија. Значи да се одреди да се работи нели на емоции за на децата, на секоја поединечна емоција, на вештини на комуникација. Да се запознаат на некој да начин. Да се запознаат и да знаат да ја изразат, знаете, да знаат да се смират. Мислам дека тоа, навистина, не кошта многу, а би ги превенирало. Да не може се да превенира, нормално, меѓутоа дека многу би придонело за подобрување на менталното здравје на нацијата. И намалувањето на тие болести кои што се, за жал, се почести. Ајде, ако е гледачот си уште на линија, да го вклучиме. Добар ден! Ало, добар ден! Повелете, извинете што не почекавте, ве слушаме. Вака, сакав да прашам, че поради една травма, значи од една ноќ, значи од навреда од блиски, од сопругот, од другите елите. Таа ноќ ја беше нешто утре за дента, почна да идат суицидни мисли. Значи, и тоа траја вече со месеци, значи секој дневно. И сакам да прашам како да се справиме со тие мисли, значи на самоубиство. На... Дали сте се обиделе да до сега да посетите психотерапевт, да поразговарате со некој? Не, затоа што најблиските ми беа така подршка за се во животот, а сега
од кога се разочарав едноставно од нив, немам така. Така, ве разбирам, не можете во нив да ја најдете поддршката, меѓутоа... Кога тие мисли престануваат, тогаш доаѓаат, значи, како нереален свет, како да не живеам овде, како не знам, како да сум гостен тука, како така, не знам како да го... Дали работите, дали имате други преокупации, да кажам, во денот? Не, не. Слушате ме. Да, еве Драгана сака да ви даде одговор, останете на Тилма, се надевам дека советот кој што ќе го добиете ќе го примените со цел нели да се заштитите себе си и да се изборите со оваа ситуација во која што сте се нашле. Па јас би сакала да и кажам на гледачката да се обрати на психијатар, нели? Да отиде и да види може ќе треба некоја медикаментозна терапија, нели? Да се види затоа што секогаш кога ни се јавуваат суицидални мисли, тоа е, да речеме, е непријатно и не окупира и не е наивно. И мислам дека тука може, дека помош и е потребна, така да тоа може да отиде на психијатар и тој ќе ја посоветува, ќе види дали е потребна. На кои ситуации најчесто, Драгана, се појавуваат еве вакви мисли? Како се работи за депресивен синдром, за депресија која сме во некоја тешка ситуација? Тоа одеднаш вака може да се случи или на тоа предходат анксиозни епизоди, депресивни периоди во текот на животот или може се да ви биде нормално и ете една ваква состојба да се случи со сопруг, со родители непријатна и едноставно да ви се смени мајндсетот, размислувањето па да, поддршката ако ја изгуби нешто што во што што некој што ве поддржувал нели што како да кажам ви било грб ако го изгубите наеднаш нели имате потоа една потреба нели да се приземите и за во таа ситуација е добро да се побара да се побара помош да се види што е знаете ова затоа верувам неблагодарно е вака. Затоа е добро да се поразговара нели во човечки разговор со стручњак, сигурно ќе дојде до нешто. Да потенцираме дека нема ништо лошо во тоа да посетите психолог, психотерапевт, абсолютно. Значи така тоа е. Само може да помогне во вашата состојба која што ова па конкретно психијатар ништо не е, нели не е ништо тоа страшно. Абсолютно. На запад секој како што има адвокат, има и психолог, психотерапевт, психијатар, нели? Да, мислам дека денеска ова менталното здравје е нешто на кое што треба многу време да или повеќе внимание да се обрнува затоа што споменавме и претходно исто и вие за депресијата, имавме многу во последнава година, ако не се лажам, ситуации кои што јавно по медиуми се зборуваше, од депресија се завршува и фатално. Во никој случај не треба да се дозволи да се дојде до тоа, треба и да превенираме, но и ако веќе нели точно, така ги почувствуваме тие моменти да се обратиме кај вистинскиот. Затоа јас потенцирав дека позитивна психологија не значи игнорирање, нели? Апсолутно. Игнорирање на проблемите што ги, не на проблемите што ги имаме. Ако сме депресивни, треба да отидеме на лекар, нели? На психијатар или ако мислиме, не е тешко да се исплачаме. Ако е, не, иако воопшто сметаме дека сме дека имаме некој озбилен проблем, нели? Не можеме да кажеме ајде ние само позитивно ќе мислиме и ќе нели тоа ќе помине. Значи, позитивната психологија уште исто така нагласува дека и во случај кога се работи со со некој проблем, нели? Дека секој од нас и дека секој човек има да речеме потенцијал да биде резилиентен или отпорен. Дури и кај оние луѓе кои што се болни, дури кај оние кои што имаат многу фактори на ризик, нели? Овој став, нели, претпоставува дека ние треба како терапевти да го пронајдеме тоа што е позитивно, нели, за да можеме да го извлечеме. А секој човек има нешто што е позитивно. Денеска во Тилма амбуланта, за жал, имавме неколку неубави животни ситуации кои што гледачите ете се осудија, да речам вака и јавно така да го презентираат. Да им благодариме на вака на отвореноста што да го споделија тоа со да нас. Се надевам дека има и други луѓе кои што заради таа стигма која што постои можеби немаат храброст да се јават или ако не да го направат тоа телефонски да се јават кај некој психолог
психолог, психотерапевт, психијатар да го посетат. Се надевам дека денеска бевме добар пример дека не треба да ги игнорирате проблемите кои што ги имате во главата, апсолутно треба да се најде решение и за нив и постои решението. Доктор Драгана, ви благодарам многу. Одличен разговор имавме и одлични совети за оние кои што се вклучија. Се надевам дека и ова советувалиште психолошко кое што споменавме дека го имате на факултетот ќе биде нели малку повеќе промовирано и разработено и дека оние институции кон кои што се обративме ќе го слушнат нашиот збор денеска. Ви благодарам на поканата. Благодарам на вас, на сите оние кои што денеска исто така имавте вклучено фреквенција Тилма со цел да погледнете и оваа денешна Тилма амбуланта. Подсетувам, зборувавме со професор доктор Драгана Батич, психотерапевт за позитивната психологија. Научете да менаџирате со стресот колку што е возможно, научете да ги доживувате собствените емоции и среќата и тагата и се останато е делот или составен делот животот, така што треба да научиме да се носиме со истите. Ви благодарам за вниманието и ве поздравувам до некое следно дружење.